Градоначалникот на општина Делчево Дарко Шехтански денес додели 12 решенија на средношколци од втора, трета и четврта година од Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо по конкурсот за доделување на 12 стипендии на редовни и одлични ученици и ученици чии што родители се невработени и со ниски месечни примања. Директорката на Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо, Билјана Петровска, во името на сите ученици се заблагодари за поддршката што ја дава општина Делчево и додаде дека ова ќе биде стимул плус за учениците да постигнуваат и поголеми резултати. Станува збор за ученици кои што добија стипендии во две категории. Едната категорија е за талентирани ученици, добри ученици, другата категорија е добри ученици, но и со малку социјален послаб статус, односно ученици кои што имаат потреба од дополнителни средства. Ние како училиште сме благодарни на општина Делчево што години по ред ја поддржува политиката на училиштето, односно години по ред ги доделува тие стипендии, кои што верувам, како и сите години претходно, и оваа година беа доделени на вистинските деца и сметам дека ова ќе биде еден поттик за следните генерации да аплицираат, односно да бидат добри ученици, за да можат да ги користат бенефициите од општината. Висината на стипендијата од конкурсот изнесува 1000 денари месечно, а ќе се доделува 9 месеци во 2017 година. Градоначалникот Шехтански истакна дека оваа практика ќе продолжи и во наредните години, се со цел стимулирање на учениците и насочување кон понатамошното образование.